Ова е трета моја спортска книга. После монографијата „60 години на Беласица“, после монографијата „Благој Истатов, македонска фудбалска легенда“, што ја правев заедно со колегите Иван Василевски, покојни, и Јацо Манински, потоа „Спортскиот струмички столетник“, издаден 2012 година. Ова е четврта моја спортска книга, со која, мислам, се одолжив на градот во збогатувањето на спортската историографија. Мислам дека треба некој во наредни години да продолжи на оваа тема со истражување и со збогатување на веќе објавеното. Јас, мислам, ги поставив темелите на спортскиот живот во 20 видови спортови, кое е добро обработено во „Спортскиот струмички столетник“. Книгата за Тиверија ми е посебно драга за тоа што моето долгогодишно спортско искуство како спортски известувач за сите видови спортови, одбојка, фудбал, кошарка, од Струмица, за многу листови во Републиката и во поранешна Југославија, ми даде можност без тешкотии да се зафатам по тие малку поодминати години и со помош на доста соработници кои ми отстапија доволно фотографии и други материјали. Еве, во книгата за Тиверија имам 50 фотографии, а во „Спортскиот столетник“ имам 350 фотографии од сите видови спортови. А сметам дека фотографиите се најсигурна информација и најавтентична и највечна, што се вика, и така. Мислам дека монографијата за Тиверија не е многу обемна, меѓутоа, според мене, се фатени сите моменти, најважните моменти кои зборуваат за успехот и падот на едно друштво кое заедно со Беласица претставува темел во фудбалската спортска историографија на градот.